Почитувани граѓани, почитувани медиуми, недомаќинското работење на власта нема граници. Трошат пари на граѓаните и плаќаат и до 100 пати поскапи цени за набавки преку тендерите кои што секако знаете дека ги местат. Најочевиден пример се набавките во Аеродром, каде што Златко Марин дава 350 евра за едно дрвено столпче со должина 1 метар, 46.000 денари за една сијалица, 16.000 денари за обрач за кош. И од месечината се гледа дека цените се преплатени, тука некој дебело заработува. Под тој некој, знаете на кој мислам, тоа е градоначалникот. Ист е примерот и со набавката на компјутери за УЕП, каде се набавуваат компјутери по цени од 2500 евра. Дали УЕП е НАСА или некоја лабораторија, или пак некој нема усул кога станува збор за парите на граѓаните? Ваквиот пример за набавки го почна Петре Шилегов, кој за една противпожарна скала плати два пати повеќе од тоа што плаќа еден град како што е Загреб. Значи, немање допир со реалноста е и последната набавка на возила на владата. Дали за моменталните возила не се доволно добри, или пак по секоја цена министрите на Зоран Заев мораат да се возат во нови луксузни лимузини. Овие набавки се потценување на граѓаните и смејување на напатениот народ во лице. Ова е навистина срамота и за сето ова еден ден одговорност за ова недомаќинско работење ќе има.